Poštovani gledači, dobroveče, dobrodošli u Direktno na Tera televizija. Večer vas omeni i so vas dr. Biljana Gagačevska, direktor na kliničkata bolnica v Bitola i predsedatel na Komisijata za zdravstvo na Bitolskata SDSM. Dobrodošli u Direktno na Tera televizija. Dobro ve najdu, blagodaram za pokanata. A rekov дека освен што сте директор на клиничката болница во Битола, сте и председател на Комисијата за здравство, па во оваа емисија ќе доминираат и темите од областта на здравството, меѓутоа ни с политичката призма, заради се ова што се случува со COVID-19, но сепак на почеток, она што е најважно и над политиката, нели, е здравјето. Каква ни е состојбата деновиве во болницата во Битола, со оглед на тоа што имавте силен притисок во изминатиот период? Па, овие денови се забележува намалување на бројот на хоспитализирани. Значи, ако тргнеме од оној фамозен број 160 хоспитализирани кога ги имавме, сега имаме околу 70 хоспитализирани пациенти. Доминира поголемиот број на испишани оздравени пациенти, значи кои што се во стабилна состојба и можат лекувањето да го продолжат дома, а помал е бројот на новопримени пациенти. Исто така и притисокот на трите амбуланти кои што функционираат во ковид центарот, триажна, инфективна амбуланта, инфективно-модуларна амбуланта е намален и во просек сега имаме околу 70 до 75 прегледи дневно, кое што е значително намалување на бројката. Можеме да речеме дека се забележува една тенденција за стабилизирање на состојбата. Самиот број на намален број на пациенти, притисокот се повлекува и други состојби како намалена потрошувачка на кислород, на кое што беше многу актуелно, па така да деновиве и потрошувачката на кислород ни се движи помеѓу 900 килограми до тони 200, тони 100 е во просек. А стигне и до 3. Да, во онај период кога имавме максимален број на хоспитализирани пациенти, од кои што поголемиот дел беа вклучени на кислородна поддршка, стигнавме до 3 тона неколку дена, одржувавме просек 2-2,5 тона. Сето тоа повлекува и намален број сега во овој период, значи се стабилизира состојбата и со потрошувачка на лекарства. Цело време го повторувам, значи не е само бројот на кревети го имаме, но тоа вклучува и персонал кој што се грижи за пациентите, но и другите работи кои што се важни, кислородот, обезбедувањето на лекарства. Значи во еден период имавме, само грубо да кажам, дека за 3 дена викенд, петок до понеделник, беа требовани на трите пункта кога работевме лекарства во вредност од 3 милиони денари, што е огромна сума, значи за да се покрие, да се помини викендот за хоспитализираните пациенти. Полека-полека тоа се стабилизира и се надеваме за тенденција на опаѓање на хоспитализираните болни. Осем големиот број на хоспитализирани, имавме високи бројки на починати пациенти. Секојдневно во државата имаме околу 30 починати и на инфективното во Битола двајца, тројца, па некојаш и четворица пациенти. На што се должи високата смртност? Не би рекла дека тоа е високата смртност. Знаете, оваа болест, како и сите други, различно делува. Пациентите доаѓаат во тешка состојба, кај некои доаѓаат во лесна состојба, па наеднаш прогресира болеста, не можеме да предвидиме што ќе се случи, како ќе реагира. Терапијата е таа, давате се од себе, правите се од себе. Но за жал понекогаш организмот не реагира. Да, сме имале периоди кога имавме по 7 починати, кој што буквално беше пеколот, наискрено да ви кажам, посебно за колегите кои што го доживуваат тоа и го работеа. За жал таква е болеста. Имате и пациенти кои што сте стабилни, кои што се добри, ги планирате за испис и во еден момент, буквално во 30 секунди, пред вас умираат. Тоа се, ако го имавме онај момент кога апелиравме во декември, ноември, кога беше минатиот бран и минатиот пик, на доцното доаѓање, сега делимично имаме пациенти кои што, за жал, мислам дека така магично ќе помине болеста и дека ова не се тестираат, доаѓаат во триажна амбуланта, се упатуваат за тестирање, но упорно не се тестираат, не се закажуваат. И на крај, кога веќе е доцна, кога не примаат соодветна терапија,
завршуваат во многу лоша состојба и најчесто со летален исход. Но не е тоа пресудната причина. Едноставно болеста е таква, секој реагира различно. Сите имаме коморбидитети, сите носиме нешто во себе си, кое што дел знаеме, дел не знаеме. И таргетот баш е на оној најслабиот дел од нашиот организам. Дали користењето на ликот Јумбектин на инфективното деление во Битола придонесе да имаме помал број на смртни случаи? И зошто, например, некој тврда дека, например, на инфективната клиника во Скопје не го користат овој лек? Значи, видете вака, немаме статистичка обработка на податоците дека баш ивермектинот е тој што е пресуден. Значи, покрај ивермектинот ние имаме и други лекарства кои што вие не знаете, ги користиме и се најнови терапии и се дават ке многу тешки пациенти. Значи, ивермектинот влезе како предлог протокол за лекување и сепак е лек на избор. Добро кажавте, на некои пациенти му помага, на некои пациенти не му помага. Меѓутоа, она што го имам забележано, не предизвиква негативни ефекти, но не да се претера. Значи, протоколите и од светските протоколи кои што излегува, поточно тој флаг протокол, е направен од пулмолози и интензивисти, додека инфектолозите, пак ке кажам ова не се официјални тврдења од она што го знам и што го читам, не се многу, не го фаворитизираат, пошто немаме точна база на податоци дека баш тоа е магичниот лек. Но, кај некои пациенти, на вистина има подобрувања, кога рано се зема ивермектинот и се ординира. Дозата на ивермектинот и ординирањето на ивермектинот е различно, зависи за која употреба се користи, односно дали е послем контакт, се предпоставува дека ефектот на ивермектинот е во спречување на репликацијата на вирусот, односно да не се постигне таа тешка состојба и да навлези вирусот. Едно од употребите е послем контакт, како превентивно, кога сме свесни дека имаме контакт. Втората употреба е за outpatient, односно пациенти со лесна клиничка слика, кои што се мониторираат преку матичните лекари да се даде во тие ситуации. Третата употреба е кај тешки пациенти, каде што дозите се малце поинакви, се комбинира со други лекарства и малце подолгорочна е употребата. Но најискрено имало случаеви кога се одело кај тешки пациенти, се давала препорачаната доза по протокол, но на крај завршиле со летален исход. Така да не можам точно да ви одговорам и сепак тоа е еден избор на лекарот кој што лекува. Како сите, например, имаме ние палета на антибиотици која што се користи за лекување на бронхопневмоните. Пошто многу често од вирус на бронхопневмонија се стигнува и до атипична пневмонија со вторични суперинфекции, а кога е намален организмот, па дел од бактериите делуваат и се размножуваат. Лекарите имаат различни преференции. И на антибиотиците знаеме кои групи се комбинираат, кои даваат најдобар спектор, но сите преферираме различни антибиотици, така истото и со ивермектинот. Да. Тим од кој работи случай... на инфективното одделение е навистина напорно, притисокот е голем врзнив. Како се справуваат тие? Се справуваат. За жал веќе колку време ова трае 14 месеци се направија. Значи, тие се многу ентузијасти, значи, како лекари, сите кои што влегуваат таму и помагаат. Имаме, меѓутоа, имаме константни лекари кои што се носители, кои што постојано работат во таа зграда, другите кои што помагаат, некои се подолг период, имаме лекари кои што веќе 8-10 месеци работат таму, лекари кои што месец-два работат, даваат се од себе. Значи, ние како лекари сите максимално сакаме пациентите да ни бидат здрави, да ни бидат добри и да имаме повеќе оздравени пациенти. Тешко е, многу е тешко. Сите ова... мисле од аспект на тоа, секој втори или трет ден, во зависност од дежурствата, влегуваат во таа црвена зона, а потоа се враќаат дома кај нивните семејства? Тие во таа црвена зона влегуваат максимално заштитени по протокол. И не се во опасност, значи не се во опасност да се заразат. Меѓутоа, едноставно се учиш да функционираш со тоа. Значи, влегуваш, работиш и после заминуваш дома, да се тргнеш и да продолжи, пошто и покре што сме здравствени работници, не само лекарите. И сестрите, и помошно-техничкиот персонал, ние сите сме луѓе и имаме собствени животи
и живот надвор од болницата и надвор од пандемијата. Сега бројките се намалени на новодиагностицирани, нели бројот на тестови, меѓутоа ни кажуваат дека епидемијата како да спласнува. Бројот на хоспитализирани, нели исто така се намалува, имаме поголем број на слободни болнички кревети. Празникот го поминавме така како што го поминавме. Сега имаме зголемување на полицискиот час од 23 и работа на гостителите до 22:30. Доколку се случи повторно да имаме зголемување, кога ќе го почувствувате притисокот? Значи, ние ако се случи, сите посакуваме да не ни се повтори таа слика. Значи, да бидеме реални, зголемување ќе се случи, тоа не можеме да го избегнеме, бидејќи, како што видовме, искуството ни покажа дека не сме многу дисциплинирани како народ и не многу се навикнавме да функционираме така како што треба. Според предпоставките, некаде кон крајот на месец мај, средината на месец јуни, би очекувала еден мини бран. Бидејќи сепак во наша корист беше временските услови и тие дружби кои што беа наотворено и да предпоставиме дека тука немаше многу можност да има директни контакти за директна, она што е поголема веројатност која си на затворен простор. Така да, наискрено, јас очекувам еден мал бран крајот на мај до средината на јуни. Да ни се случи, а ке ни се случи. Во меѓувреме почна вакцинацијата, но затоа подолу во оваа емисија. Она што исто така реков на почетокот на оваа емисија, дека ви сте председател на Комисијата за здравство. Еве, која е улогата на таа комисија, барем во текот на оваа година дена, додека се бориме со пандемијата? Па вака, прво, значи во овој момент мешаме професионално политички, што е очекувано, јас да се извинам на гледачите, ми е тешко истовремено да зборувам и професионално и политички, бидејќи сепак како професионалец, но тоа е концептот на вашата емисија и го почитувам тоа. Како професионалец, јас сум во моментот директор на цела клиничка болница, а политички доаѓам од мојата партија СДС и тука сум да ги промовирам и партиските политиките на власт. Да, политиките. Значи, Комисијата на за здравство на Социјалдемократскиот сојуз, значи, функционира како и секоја друга комисија. Ние во секое демократско општество имаме, значи, партиско-политичко уредување и како членови на таа комисија сега од позиција на власт ги спроведуваме владините политики кои што всушност се партиски политики, се консултираме, се договараме, разговараме, значи, и сето она кое што како партија ние сме го предвиделе или сме го планирале, во моментот како власт, пак ќе кажам од позиција на власт, го спроведуваме и всушност здравствените политики на власта се оние партиските политики на Комисијата на здравство и на централно ниво и на локално ниво. Затоа што сте нели и политичар, во исто време и директор на клиниката и по должност сте член на кризниот штаб во Општина Битола. Од кризниот штаб беше побарана оставка. Тоа го направи нели опозицијата на една од седниците, незадоволно тоа како се справува Битола, односно локалната власт, локалната самоуправа, СДСМ како власти, заствените власти со оваа криза. Оправдано беше барањето на опозицијата? Кое барање? Ке ве молам, значи, објаснете ми. Кризниот штаб да се поднесе оставка. Кое од сите барања да се поднесе оставка од кризниот штаб? Са вака ке ми извините, значи да, јас имам и политичка функција, меѓутоа примарна ми е професионалната функција, кај што јас сум директор на клиничка болница Битола, на сите вработени, без оглед и се грижам за цела ова ситуација, без оглед од која власт е. Многу интересно прашање, значи, јас можам многу лесно како директор да ви одговорам, моите ингеренци се на државно ниво, не се на локално ниво. Е сега ќе прашам, значи, тие локални опозицијски политичари, кои што бараја оставка, затоа ве прашав која оставка, од кризниот штаб? Од кризниот штаб. Не, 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 која оставка во смисла првата, втората, третата, неколку пати имаше таква и нема време, најискрено, да ги пратам сите локални политички случувања на опозицијата и детските игри кои што се играа, бидејќи имавме многу посериозна работа.
Јас сметам дека општината се справи многу добро за разлика од многу други општини. Ќе ви кажам и зошто. Значи, вака прво како членови на локалната самоуправа, советниците, без оглед од опозиција или позиција, предпоставувам треба да ги знаат ингеренциите на локалната самоуправа. Е сега, на почетокот, кога ни се случи ова пандемија, кога не знаевме што ни се случува, значи, за сите беше тоа ново, кога се состанувавме со кризниот штаб, значи се дава идеи што да направиме во рамките на она што е на локалната самоуправа, ингеренција. Значи, ако се сеќавате, имаше тунели за дезинфекција на влезовите, се чисте улиците, се дезинфецираја влезовите, се помагаше, сето тоа така знаевме, значи како ни се случуваше не само нас, на светско ниво. Општината ги превземаше сите работи кои што беа во ингеренциите. Меѓутоа, општината направи многу повеќе. Значи, да не заборавиме, пак ќе повторам, јас понекогаш за жал опозицијата и тука мислам чисто политички, на дневно политичките и ниски игри кои што се играат. Да, тие велат повеќе власта прави пиар, отколку што на вистина се справува со оваа криза. И за тоа ќе ви кажам, да си ја довршам мислата. Значи, не сакам да бидам сватена погрешно, значи јас со опозицијата контактирам секојдневно, ако делиме така. Ние сме сите колеги. Јас имам колеги од позиција, опозиција, од ова, она партија. Ние сите сме заедно. Знаете како прекрасно функционираме? Дали знаете колку добро функционираме? Во ковид центарот, да не мислите кога ќе дојдат пациентите или на болница му бараме членска книжка или пак на докторите. Добро, најгласен беше Тошевски како советник и постави услов да се тргнат сите други точки, да не се расправа за вработување јавни предпријатија. Значи, ќе ме извините, Тошевски, ниту сум го слушнала, ниту сум го разбрала, шобарал, барем некој компетентен кој што знае да каже конкретно. Сето тоа обраќање мислам, наискрено мислам дека се однесува на нивното гласачко тело. Еве, видете, не правиме. Нешто правиме. Зато, Вироков, тоа е ефтин популизам, дневно политички популизам. Да збораме за она што навистина го правиме. И пак ќе потенцирам, ние многу добро функционираме. Кој ќе ми се јавите, јас не ве прашвам кој си шо си. Или докторите не прашваме, прашваме кој е најдобар. И ние прекрасно функционираме со опозицијата во професионалниот домен. А некој што го бара тоа. Што не се справивме? Дека општината прва од општините, ајде сега да почнеме. Се сеќавате дека Битола прва имаше лабораторија за PCR тестирање која што па не е во овој момент е единствен град надвор од земјава кој што ИАЗа. Прави PCR. Значи еве, сега знаете како се изгради таа лабораторија? Значи лабораторијата е со помош на средства од општината и донација од Кромберт и Шуберт. Значи, ако не беше општината да донира... И за брзите тестови исто општината донираше? Ке ви докажам, значи, исто така општината даде во Центарот за јавно здравје 30.000 евра донација за да се отвори лабораторијата со градежни... Ако ја не бавме таа лабораторија, ќе ни беше попроблематична ситуацијата? Много, много. Јас да ви кажам на почеток... Прилеп ја нема, а ти ако тие сега не јавуваат. Мислам дека сега ќе отварат. Да. Значи, не само Прилеп, регионот доби много. Значи, кога зборуваме на почетокот, знаете како се случи првиот тест, ајде да ви раскажам една приказна. Значи, една приказна како ние првиот суспектен пациент, отидовме во 11 ноќта да го носиме, јас и колегата, прекрасно, со кој што соработуваме од опозицијата, и отидовме во инфективно и директорката дојде и ги праќавме, па чекавме два дена за резултатите. Замислете во овој наплив, кога Битола имаше толкава бројка, ние да ги праќавме резултатите во Скопје. Тоа е дело на општината, помош на општината. Се сеќавате дека општината донираше за болница работи кои што не и се во домен и не мораше да ги направи. Значи, општината донираше за набавка на флуксометри. Флуксометри, да ви објаснам, се оние чашките кои што се клава на дзидот во дозната, за да може кислородот од дзидот, бидејќи ние имаме централен довод на кислород, да помине низ таа чашката и преку вода да се овлажни, бидејќи ќе направи проблем на организмот, и преку цевче, кое што е назална сонда или маска, да стигне до пациентот. Знаете дека јас затекнав три места за кислород во зградата со инфективно одделение? Или во цела болница беа 113, па сега имаме 300 места? Што мораше преку ног да се направи, општината донира 600.000 денари за тоа. Ајде, обврската за модуларната болница ја имаше како заложба, меѓутоа не мораше да даде донација за ние да ја платиме струјата, поврзувањето, приклучокот со струјата, бидејќи Евана до моментот додека не му ги исплативме средствата, не сакаше да почне да поврзва струја. Тоа беше дело на општината. Или општината во ингеренците
што ги има преку општинските јавни предпријатија. Првиот ден кога јас влегов на инфективно, значи тоа беше само 3 недели од кога станав директорка. Значи 28 јануари 2020 ја станав директорка. Средината, крајот на февруари беше кога првиот суспектен или почетокот на март го не знаевме што е, значи се врати пациент со симптоми, треба да го спроведиме. Знаете дека сијалици немаше? Дека јас менував по тренерки оден во 11 сат од сијалица менував? Дека вецинја немаше? Немаше вецинја. Вецињата нема ја шолје, нема ја казанчиња, ништо не функционираше. Како за 2 недели, значи што мислите, како за 2 недели сето тоа се направи? Општината другиот ден се јавуваш во водовод, се јавуваш во Нискоградба, значи нема помагајте. Со Амин од општината и од локалната самоуправа сите излегоја во пресред, па да се чисти одводот, па ги научив сите тие работи, па дренажи да се прат, па водовод колку што може на она руина од зграда која што добро ни се најде и имавме среќа што имаме таква каква што е. Да, кога се појави чадорот, го искористија за да ве нападнат уште посилно. Ма нека ме нападнат, значи чадорот, не знам дали вие го памтите чадорот, јас многу добро го памтам. Тој чадор кога ќе заврши сето ова, уште е тука. Значи чадорот го чувам. Чадорот е симбол на едно време. Чадорот има многу добар, знаете црвениот чадор што значи. Многу добар симбол. Кога ќе ги завршам моите планови со таа зграда, чадорот ќе биде символот, не го урамив, јас Билјана да не се викам. Знаете тој чадор што представува, то не е најстрашното во таа зграда. Еве јас ви кажам, одена во 11 сатот по тренерки директорката му се испрев на дежурните, прв пат ме видео ти 3 недели бев директорка и свеста му се зеде шо е работата, ги правиме протоколите, треба да направиме, се качваме горе, нема сијалица. Јас така функционирам. Кога вајка ме требаше пиарот да ме слика дека менувам сијалица. Или кога влегов ме она што го видов, 3 дозни за кислород имаше таа зграда. Значи зграда збораме за 100 кусур од кревети. Значи 3 дозни за кислород. Тоа сметате дека нивите обвинувања се само заради нивните партиски членови, заради тоа што сака да на членови кои обвинувања, пак ќе ви кажам. Обвинувањето од страна на опозицијата што ги даваат. Значи јас мислам дека тоа е игра политичка кон нивните членови. Јас давелат модуларната се постави пристап никако да направат. А, и за модуларната. Значи јас пак секоја чесна новинарите што си работат работата, ама имаме новинари, знаете дека уште мислат дека модуларната не е отворена. Ние во модуларната живи луѓе ни лежат. Во еден период имавме 50 згрижени луѓе и уште ме прашваја кога ќе отворите модуларната. Не е точно дека пристап не се направи. Ние во ниједен момент не дојдовме, значи не дојдовме во ситуација да ни треба модуларната да не е готова. Модуларната си беше пристап, имаше. Наискрено да ви кажам, исто како и за црвениот чадор, мене не ми е важно дали ќе се качваме по земја или ќе имаме мермери и цвекенца, битно е да имаме функционално и дали ќе биде хотел А категорија. Важно е дека имаме кревет, имаме кров, имаме тоалети, значи имаме персонал кој што се грижи, квалитетен персонал. И не го делиме позиција-опозиција, значи сите сме заедно и се прекрасни личности и тоа е разликата меѓу нас и нив. Значи во ниједен момент, јас тоа ќе кажам, моите колеги се прекрасни без оглед на која политичка партија припаѓаат. И имаме се, имаме лекарства, ги имаме и најновите лекарства, ги имаме и експерименталните лекови, имаме и ремдесивири, и туцилизумаби, и тазоцини, значи и ивермектини меѓу другото на набавен за да го има болницата за хоспитализирани пациенти, за она колку што предвидовме дека би можело да се троши, па другите го немаја. Значи тоа е важно. Имавме и модуларна болница, имавме и физикална, имаме уште една модуларна болница која што најискрено се надевам дека никогаш нема да отворам, односно ќе отворам во нај момент кога ќе се стабилизира, кога ќе можам да префрлам, да дислоцирам, за да можам да правам друго или да земам да реновирам. Ајде сега да го затвориме инфективно зградата. Имате и зграда, субава фасада. За фасадата и за другите работи, покусата пауза за реклами, останете со нас. На програмата на Тера ја следите директно со доктор Билјана Гагачовска, директор на клиничката болница во Битола и претседател на комисијата за здравство на владеачката СДСМ во Битола. Реков дека имате убава фасада. Колку се вложувало во здравството и колку се тоа што се вложувало или не се вложувало денеска ни е одраз во ова пандемија? Имаме една убава незавршена фасада. Одмет двор кога ја гледаме. Еве не е завршена. Значи, знаеш зошто не е завршена? Извини на ти.
градските сабори. Не е проблем. Значи, клиничка болница Битола, она што го зборувавме за црвените чадори и зградата на инфективно отделение. Не е само големата зграда, имаме таму и други објекти. Кога ќе поминеш, по Партизанска, навистина сме на јубавата зграда. Прекрасна зграда. Меѓутоа, само таа зграда. И сега имаме една ситуација, ќе направам една компарација, една метафора со Великденот. Имате едно јајце, кое што е прекрасно украсено, нацртано. Јас, например, уживам во изработки рачини и си цртам. Тоа е прекрасно направено. И го гледате, и кој ќе го отворите, внатре е скапано. За жал, тоа е одлика на едно време порано. Нема да ви се налутат бившите директори и колеги за оваа констатација дека е тоа скапано? Кој е скапано? Внатре инфраструктурата, јас борам фасадата и на вист. Јас пак ќе ви повторам. Значи, фасадата е прекрасна. Кога ќе гледате на јубавата зграда сме. Меѓутоа, што правиме со внатре? И она, тука ќе го поврзам, она, за пиарот. Ми спомнавте дека ние сме биле партија на власт, влада која што се однесувала многу пиаровски во здравство. Не, ста опозицијата го... Точно да е, не обвинува. Пиар, дека за нив е побитно да зборуваат за плановите на јавните предпријатија, наместо како единствена точка да биде ставена, тоа беше и причината опозицијата да ја напушти седницата, велат, дајте, најдете фонд и дајте им на луѓето пари кои нема да ја купат таа витаминска терапија, конкретно која за COVID. Витаминска терапија, која терапија треба да ја купат? Значи, вака, една работа да знаете. Значи, витамините се суплементи кои што помагат. Пациентите кои што се лечат кај нас се добиват бесплатно, освен суплементите кои што без оглед на се ние ги примаме, сакаш ги примаш, сакаш не ги примаш. Меѓутоа, не е тоа во ингеренција на општината или не знам таму некаков си предлог мерка имаше за фонд за самохраните мајки на 65 години да се направи. То го слушнав. Значи, пак ќе ви речам, во едно општество бегаме од темата, ама цела среќа што сум психијатар и научена сум на овие работи. Значи, во едно општество не може да има едно ум и едно властие. Мора да постои позиција, опозиција и различни мислења за да се движиме напред. Жално е кога немаме конструктивност. Јас не слушнав еден конструктивен предлог од тие политичари, туку дневно политички поени собирања кон нивното членство. Пак, тука се оградвам и повторвам, не зборувам како професионалец, пошто имаме прекрасни луѓе со кредибилитет и квалитет, кои што дават и помагат во цела ова, без оглед дали се позиција или опозиција. Зборам за тие ефтини игри. Ти да се наоѓаш во една пандемија, не бира бе вирусот, значи не бира дали си од СДС, дали си од ВМРО, од ДУИ, од Алијансата, од ДОМ, од да ги редам сите партии, ниту по вера, ниту по раса, по ништо не бира. И да се служиш со то, далеко од умота. Ај сега да се навратам на прашањето за фасадата и за обвинувањето дека пиарски. Колку пати, значи лицемерно е и дегутантно, да не обвинват за пиарско однесување, кога баш со таја фасада, колку пати се сликаве. Значи, колку пати. Значи, да, тоа е една фасада, она што ја направи споредбата. Имаш прекрасна надворешност, сотрула внатрешност. Значи, се донесо апарати, кои што ги затекнавме нефункционални, неставени во функција да не работат, кога ја превзедовме власта. Од друга страна, се жалиме дека немаме лекари. Значи, се жалиме дека немаме лекари, дека немаме персонал медицински. Значи, преку НОК не се ствара специјалист. Преку НОК не се ствара стручњак. Преку НОК не се ствара и средно медицински кадар. Колку време во тие 12 години, колку вработувања беа направени? Сакате да ви кажам од 2017-та, само во клиничка болница Битола, значи, само во клиничка болница Битола, до денес, вработени се 184 лица, од кои што на неопределено 39 доктори, она што ни е важно. Значи, кога во 12 години се вработиле 39 доктори и два доктори... Во нивно време не имаше вработувања? Имаше, ама тука се напре таа дискрепанца. Значи, голема дискрепанца кадар треба да го вработиш, да го школоваш, да го специализираш. Една специализација трај од 4 до 7 години и тука го немаме кадарот. Затоа е направено и сега ќе кукаме, немаме персонал. Значи, ако тогаш тие го направиле, сега ќе ни беше поинатва сликата, тоа сакате да кажете? Сега ќе имавме готов кадар. Значи, ние од тие вработувања, значи, од 39 лекари кои што се вработени,
45 медицински сестри и останат медицински и немедицински. Оти не е само медицинскиот кадар. Мене ми треба помошно-техничка служба, мене ми треба и чистачи, болничари, садомијачи, работници во оперална. Значи, комплексно е. Ти треба и администрација, значи оператори. Од тие 184, од тие 39 вработувања, имаме, мислам, 24 или 27 специализации. Тоа се лекари кои што се вработени, меѓутоа се испратени, на кои што минимум 5 години ќе му требат да се вратат како готови специјалисти. Е, тука е тој јас што се направи. И сега ќе имаме одделенија кај што имаме еден специјалист, ќе имаме одделенија кај што немаме специјалисти, бидејќи не се планирало. А од друга страна се однесуваме пиарски. А вака, нашиот министер, значи министерот кој што многу сакат. Тој беше доден и во Битолина парола му поставија во знак на протест нешто од опозицијата. Не знам, неја. Најчесто протестираат во Скопје пред зградата на Министерството за здравство, опозицијската ВМРО ДПМН. Вие ги обвинувате за тоа, тие пак ви обвинуваат дека СДСМ сакаше... Може да си ја доказам мислата за пиарот, ќе ти објаснам и за тоа, ти многу буквално не сваќат за некои работи, за жал. Ама барем да биде и за министерот наш, многу сакат да го карат, да го омаловажат. Значи, тој специфичен човек. Човек кој сака да се бркат работите. Значи, тој си сака да си ја заврши работата, треба да е функционално, треба да работи. Не, не се однесува пиарски. Нашиот министер не гали радиатори и не се фали дека удира шајки и кој шајки, па да го гледаме. Не се чиленти, или ти се молам, ко беше дојден во Битола, случајно да не требаше церемони да правиме, се сликаме, да отвараме модуларна, кај шо имаме ние таков страшен прилив по 200 прегледи, имаме луѓе кои шо лежат внатре. Мене ми беше многу подобро да направам конструктивен разговор и состанок со оние раководители кои што директно беа вклучени и работеа во ковидот, да организираме нешто, тоа е пиар. Кој ќе одиме да се сликаме или кој ќе ги галиме радиаторите, го сменавме радиаторот. Оти ние и пок... не знам дали е смешно. Мислам. Добро. Мислам. За жал. Или да направиме му обед. Вие, например, има многу работи што не ги знаете, но не е време ние да се фалиме. Не е само ковидот. Ами подстаница сменавме послем 48 години првпат. Најнова Дрегерова, најдобра подстаница за кислород имаме. Ама затоа ќе ви речат дека акцелераторот и магнетната резонанца не ви работат. Е, тука сте грешка. Магнетната резонанца... Не вие, кога се обреќам, тука сте грешка. Значи, магнетната резонанца, која што има одреден животен век, како, например, мислам дека беше 300.000 милисекунди, цевката, ренген цевката, нашата живееше 1.200.000. 1.120.000 милисекунди. И нормално откажа. Откажа насред пандемија во јули месец и прекина да работи, да, точно беше. Меѓутоа, со помош на Министерството за здравство, односно не со помош, тие ние купија, ние обезбедија, додека се започнаа процедурите за набавка. Значи, не е тоа сега јас одам и ќе купам цевка ренгенска в продавница и еве ќе ја плата. Сима процедури, ние добивме... нова цевка и магнетната резонанца од декември месец работи и редовно работи и се снимат. Е, сега тоа што секој сака се снима на магнет, оти слушнале магнето, магнето не лечи, значи има индикации. Прво, не е итна и неодложна метода за диагностика. Така да, си има индикации кога се снима. Ке треба да почекат, ке почекат, тој е персоналот. Замислете и дел од персоналот кој што работат во одделението за ренген и радиологија, покриват и во одделението за пневмофтизиологија, каде што се снимаат суспектните и во оној период кога ние имавме на неделно ниво по 4000 снимки, оти слушнале дека треба да дојдат да се снимат, и ако не ги пуштиш да се снимат, па Чернобил се направивме. Оти, ако не ги пуштиш, ти не знаеш, море да читат и таму. А за акцелераторот, значи акцелераторот, ако добро се сеќавам, е многу пред моје време, 2015, тоа од едно друго време донесен, па нешто имаше проблем со бункерот, беше грешен, па јас не го правев. Значи, тие што го правеа, го направеа грешно. Па седеше негде, па после му кажувањата од Кубис Медикал, што е производителот, значи добавувачот, се попраја со Министерството за здравство и проектната единица во Министерството за здравство, се отстранија. Во 2018 беше тоа завршено, значи попрајани беше, предаен беше технички.
поврзувањата, централната станица, симулационо, беше се поврзано и до крајот на декември 2019 година акцелераторот беше предаден за употреба и функционален на Министерството за здравство, пошто исто е набавен со нивни средства во далечната 2015 година. Во моментот кога јас станав, добро се сеќавам, директорка, значи тоа беше крајот на јануари, во март почна обуката за персоналот и беа предвидени неколку обуки. Едната се одржа со физичко присуство, меѓутоа поради пандемијата, бидејќи обучувачите беа од Шведска и од Англија, не можеше, се стопира. Втората обука која што можеше едниот модул да се изврши онлайн и на далечина се направи во јануари 2021 и кога ќе се завршат обуките, ќе се обезбеди функционирањето на акцелераторот. Ама мене може, кога ќе речам, мене зборам како не лично, не ова кај мене дома, како директор, и нас да не обвините за нешто во моментот што не сме го направиле. А не сме го направиле оти условите, значи не заборавајте дека сме во пандемија која што е во светски размери. Многу поспремни земји од нас потфрлија. А ние се држиме. Не можат, многу се лутам, не слушнав конструктивен предлог. И сега тие не обвинуваат, протестираат, а нас зашо не обвинуваја? За ажурирањето. За ажурирањето на членството и дека сакавте да правите попис. Го направите на пописот? Тие врше притисок и тоа се откажа. Сигурни сте? Дали сте сигурни дека од и опозицијата вршеше притисок, се откажа пописот, а не здравиот разум? Тоа го договорија двајцата лидери на следбата во Скопје да биде на есен. Точно го договорија, бидејќи во моментот... Зошто тие би протестират пред Министерството за здравство? И па прашајте ги нив, изгледа, знаете, она зборуваме, ние колектив, не само пред Министерството за здравство протестират и сега за не знам зашо протестира, само протестират. Знаете, цело време зборуваме, пандемијата ќе спласни кога ќе изградиме колективен имунитет, кој што 60-80% од населението ќе го има прележано вирусот или ќе биде вакцинирано и со тоа ќе стекнеме ние колективен имунитет. Да, ама веле, може... оваа власт чекай, сега да си докажам мислата. Значи да си докажам мислата. Во делот на обезбедување на вакцините. И сега, ќе се навратам и за тоа, и сега опозицијата најверојатно изградбата на колективен имунитет, многу буквално ние свати па решија да градат колективен имунитет со заразвање. Да, ние се ажуриравме. Меѓутоа и јас се ажурирав. Беше по протокол. Во мојата местна организација, каде што припаѓам за да се ажурирам, влегуваја само по тројца внатре, на дистанца, и бевме со маски и не враќаја назад. Е, сега видете ги снимките. Значи, секоја чест има одредени протести, не знам како да ги наречам, собирања, кои што се на вистина по протокол организирани и се на дистанца. Меѓутоа, ајде да видиме снимки и слики од оние одења, бунење за ова, будење за она. Значи, гледате негде дистанца или гледаме голем дел од популацијата која што не носи маска? Па тоа треба да не се сакаш себе си, бе човече. Значи, треба прво да се сакаш себе си, да се заштитиш себе си, па после да мислиш за другите. Најверојатно, пак ќе повторам, буквално не сватија за колективниот имунитет. Сакат шо побрзо вака да се помини. И затоа организираат протести. Значи, малце карикирам, малце карикирам, пошто ме прашавте, не знам зошто организираат. Кои вакцини не се справивме? Значи, вакцини имаме. Ги немавме, вакцини имаме многу одамна. Не беше тоа наш проблем, тоа беше светски проблем. Производителите не можеа да престигнат една Америка, една Европа. Значи, ете вчера, например, вчера самата австријска амбасадорка кажа дека од 230 000 планирани вакцини за Австрија добија само 23 000. Ние не дека немавме вакцини. Ние имавме вакцини, меѓутоа не во бројот во кој што посакувавме да ги имаме. Да, например, Олга Лозановска и пратеничката вели, јас отидов да се вакцинирам во Србија, затоа што нашиве не може да безбеат. Ама Олга Лозановска, доколку беше... И Антонио Милошовски во емисијата која беше минатата недел, исто така каже. Е, сега Олга Лозановска ми е колешка. И како лекар јас ја почитувам. Меѓутоа, како политичар, сега, доколку Олга Лозановска работеше во ковид центарот, ке беше вакцинирана во првите. За разлика од другите земји, што не го направија тоа, ние ги вакциниравме сите здравствени работници кои што работеа во првата линија во ковид центрите. Значи, први за вакцинација. Јас се вакцинирав во последната група, не ми беше местото. Значи, не можат соседните земји со многу повеќе вакцини. А Олга Лозановска работеше како лекар во ковид центарот, кај што работат другите
колеги и колешки, ќе беше во првите вакцинирани. Значи, јас кога ги испраќав со сите оние кои што посака и пројавија желба да се вакцинират, списоците, бев должна да одбележам работи во ковид центар, на ротација во ковид. Значи, имаш многу колеги што се вакцинираја? Една од ретките земји што може да се пофали дека медицинскиот персонал во прва борбена линија во ковид центрите е вакциниран. Ние имавме вакцини, ама немаше цел свет, значи немавме бројката што сакавме. Сите сакавме, сакаше и Германија, сакаше и Австрија, сакаше и Данска. Производителите имаја проблем. Кога слушате дека го обвинуваат министерот Филипче за провизии, дека тие биле побитни кога вакцините, како реагирате? Значи тоа се чисти глупости. Прво никој не ги знае ни цените, ни договорите и ние набавуваме вакцини како што гледате, сега ги имаме. Кој провизи, кој документи? Значи, јас се лутам, се слушаат такви работи, ајде дајте ни факти и докази. Провизи, провизи, договори, вакви, онакви. Искрено се лутам, бидејќи најискрено да ви кажам, срекни сме што ние Филипче министер. Не знам дали некој друг ќе имаше енергијата да го издржи се тоа. Значи, најискрено, од она што е моја проценка за министерот и како функционира, значи, срекни сме што ние тој министер. Меѓутоа, секогаш, работата на опозицијата е тоа, нашла ми се мана. Пак ќе повторам. Кога зборуваме за професионално, кога зборуваме за колегијално, ние функционираме многу добро. Ова се ефтини поени, ова е театар, ова е... Вакцините стигна. И да се навратиме на вакцините. Од AstraZeneca, Pfizer, Sputnik добивме. Кинеската вакцина и сега почна таа масовна нели вакцинација, вклучително и во Битола. За првиот ден пријавени 990 лица, значи од цел овој регион, тука Крушево, Македонски Брод, Емир Хисар и Битола, на вакцинација се појавиле 40%. Некои пак велат и додека немавме вакцини, не сте способни за вакцини. Сега имаме. Сега вакцините дојдоа. Зошто сега, на пример, еве, иако објаснувањето на здравствените власти беше дека се во првиот ден се вакцинирали лица над 80 години и дека се сепак изнемоштени, потешко за да дојде така натаму, на тоа било препишувањето дека е помало одзивот и очекуваа дека таа бројка ќе се зголемува. Е, сега мене ме плаши да не ни се случи, например, српското сценарио. Кукавме, немаме вакцини, сакаме се вакцинираме. Интересот за вакцини, тука ни требате и вие на помош. Значи, гледаме дека, како што се случва во соседството, сите што беа пријавени се извакцинираја, сега имат вакцини, народот не ќе се вакцинира. Мислите дека ја му е страф? Не знам, меѓутоа, вие, како медиуми и новинарите, цело време ни сте партнери во ова криза. Значи, без вас не можеме. Сега ни сте потребни да смениме малце реториката. Значи, се... Дава вакцинирањето, не ли е слободен избор? Народот не може да разбере дека квази професионалци, квази интелектуалци, таму си некакви фейсбук групи, што постои ли, неам фейсбук, не знам, и... Не, то слушајте ги здравствените власти. Значи, вакцинацијата, како на времето, ако се сеќават, имаше еден филм, јас не сум од тоа време, доста помлада. Вие се вакциниравте. Да. Обично луѓето сака да слушат кога носителите на власта, например, на државните институции, нели ке, па дури јавно може би ќе го направат вакцинирањето. Зошто јавно? Значи, тоа, еве, јас ке ви го кажам моето лично искуство и претходно дискутиравме, пошто беше спорно од моето доаѓање денес. Значи, јас се вакцинирав како здравствен работник и како директор на институцијата во последната група. Значи, вчера ми беше ревакцинацијата. Вакцинирана сум со Спутник. Пошто така немавте шанса да бирате, бидејќи некои пратеници рекоа дека биле дискриминирани, што не им се овозможило да ви избират со која вакцина. Ако се знае со која вакцина, кој се... Значи, мене ми се падна Спутник вакцината. Искрено, и на првиот прием на вакцината имав 10 дена симптоми, мојот организам реагираше и појави симптоми. Вчера ја примив ревакцината, бев ревакцинирана и имав многу тешка симптоматологија со страшни трески, со болки во желудникот, со гадење, со повраќање, со страшна малаксаност, нели, кога разговаравме. Да. И уште пет пати да избирам, јас пет пати ќе избирам да се вакцинирам, еве ви кажувам најотворено. Тоа е добро што ми се случува, значи организмот и моето тело се бори и почнува да создава имунитет. Најискрено, кога би имала можност да бирам, значи кога би имала можност да бирам, јас би ја избрала кинеската вакцина. Исто така, за мене, Спутник
Руската вакцина е многу добра. Зошто би ја избрала кинеската вакцина? Синофарм или Синовак? Синофарм. За Синофарм имам податоци, таква вакцина имаме. За неа сум читала. Таа сега ја имаме во Битола, еве на крајот на емисијата, зошто на пример вие лично би се вакцинирале со неа доколку не бевте вакцинирана со Спутник? Значи најискрено Синофарм е произведена од атенуиран вирус, односно вистински вирус ослабен и по најприроден пат создава имунитет во организмот. Значи вие внесувате од актуелниот вирус кој што нема да ви предизвика болест, меѓутоа ќе го стимулира вашиот имунитет и вашиот организам да реагира и да створи имунитет кој што е најважен, оне хуморалниот, клеточниот имунитет, а после му не знаете сите што мерат антитела и не знам зошто ги мерат, ама сите ги мериме. Плюс, ваквиот тип на вакцини е вакцини кои што ние сме ги примале. Значи, јас се сеќавам, пак ќе речам, јас сум после Тито родена, меѓутоа пак во еден период на Југославија кога не вакцинираа познатиот Торлак институт и сите тие вакцини, ние сме најнавикнати на такви вакцини. Тоа се викат живи вакцини, го содржат вирусот. И според мене тоа е најдобриот начин и најдобриот, пак ќе речам според мене, кога јас би бирала, за себе си зборувам. И искрено мојата фамилија ќе се вакцинира со кинеските вакцини. Се чекаат ред како и сите други. Еве, за скоро на пример, татко ми е закажан за вакцина и ќе ја прими кинеската вакцина. Кај ваквиот тип на вакцини, создавањето на имунитет е малце побавен. Значи, треба малце подолго време да се создае, но имунитетот е потраен. И многу болести во минатото по ваквиот тип на вакцини се искоренети. И апсолутно, оно што сакам да го порачам, јас пак ќе ви кажам, јас имав реакција. Меѓутоа, уште 5 пати ќе се вакцинира. Тоа е единствениот начин. За сега доволно е само еднаш, како што ни велат. Мислам, 5 пати ќе изберам да се вратам, да, пак би го избрала. Да, ја сфативме поентата на крајот на оваа емисија. Пишман сте што во станавте директор и управувате со клиниката во време на пандемија. О, не. Тоа е предизвик. Значи, тоа е предизвик. Мене искрено, ако беше некој друго време може ќе ми беше досадно. Ова е предизвик за мене. Искрено, не можам да се откажам. Тоа е дезертерство. Не сакам да се откажам. Едноставно станваш, се случи и пак ќе речам, сите се наоѓаме во животот таму каде што треба да бидиме. Сите имаме некоја лекција да научиме. Јас само што станав директор се случи ова, така требало да биде. И искрено е голем предизвик. Многу енергија одзема, многу труд. Меѓутоа, многу сум благодарна на персоналот и на колегите и заедно со кои што работиме и се бориме. Меѓутоа, е тешко и оно што треба да се разбери. И тука малце опозицијата од политички аспект да проба да биде малце поконструктивна, а не деструктивна. И не можам да кажам. Бидејќи во секој момент, секој, ако сме пишман за нешто, имаме опција да заминиме. Благодарам за гостувањето во директно на Тира телевизија. Ви благодарам и вас. Па се гледаме во друга прилика. Да. Почитувани гледачи, тоа беше вечерашната директно со доктор Билјана Гагачовска, директор на клиничката болница во Битола и претседател на Комисијата за здравство во Битолската СДСМ. Овде завршуваме. Останете со Тира, се гледаме следниот четврток.